Здружението на пензионери на општина Кочани последниве недели покажуваат забележителна активност на повеќе полиња. Утре предпладне на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани ќе се одржат општинските спортски натпревари, на кои се очекува да земат учество голем број на спортисти од подружниците на Здружението на пензионери од урбаните заедници на градот и населените места. На овие општински спортски натпревари ќе земат учество пензионери од општините Кочани, Зрновци и Чешиново Облешево, кои го сочинуваат Општинското здружение на пензионери Кочани. На успешните поединци ќе ги сочинуваат екипите кои ќе земат учество на регионалните спортски натпревари. Во сабота со почеток од 11 часот, Здружението на пензионери на општина Кочани на пригодна свеченост ќе го пушти во употреба новиот пензионерски клуб кој се наоѓа во стамбената зграда на улица Охридска без број, Кочани, во населбата Тикешински Лозја. Според претседателот Ѓорги Серафимов, ова е трет пензионерски клуб кој ќе работи во градот Кочани. Досега за потребите на кочанските пензионери работат клубовите во местната заедница кај Колор во населбата Оризари. Инаку, музичката група која работи при Здружението на пензионери на општина Кочани, синоќа учествуваше на традиционалната музичка средба во Гевгелија, на која се претставија со песни и ора од досеговијата.